Основното училиште „Никола Карев” беше домаќин на традиционалниот натпревар „Детски семафор”, на кој учествуваа екипи од општините Кочани и Чешиново Облешево. Натпреварот е во организација на Министерството за образование во соработка со Републичкиот совет за безбедност во сообраќајот. Годинава учествуваа шест екипи, поделени во две дисциплини: мала група ученици до 12 години и голема група ученици до 14 години. Малата група се состои од две девојчиња и две момчиња, а големата група се состои од едно девојче и едно момче. Значи, натпреварот се состои во решавање на тестови, практичен дел, и во решавање, односно возење на велосипед на однапред припремен полигон. Новина оваа година е тоа што до минатата година учениците ги решаваа тестовите во печатена форма, а од оваа година веќе тие ќе ги решаваат во електронска форма. Победничката екипа ќе учествува на регионалниот натпревар што ќе се одржи на 10 мај во Пробиштип, а тоа се учениците Борис Стоилков, Маја Василова, Павел Георгиевски, Дамјан Велков, Вероника Крстова и Ангела Василкова. Инаку, прво место освои екипата на Основното училиште „Марина Попиванова” со 483 поени. Второ место, екипата на Основното училиште „Раде Кратовче” со 445 поени. И трето место, Основното училиште „Никола Карев” со освоени 442 поени.